После 20 години конечно на гостиварци им проработе саатот. Саат кулата во центарот на градот доби современ механизам кој ќе го покажува точното време, а ќе го означува и времето за молитва на муслиманите. Конзерваторскиот центар преку проект поддржан од Министерството за култура ги придвижија стрелките на четирите часовници после две децении нефункционалност. Потребните делови биле набавени од Србија, а за нивна набавка и монтажа биле издвоени 520.000 денари. Овој значаен објект е многу значаен за овој град, има со што градот добива и статус на еден достојанствен, на еден голем и аристократски град. Така било во Османлиската империја и затоа Саат кулата останува наша преокупација и во иднина. И денеска со овој механизам што како проект имаше износ од 520.000 денари, Министерството за култура во рамките на годишната програма го реализира овој проект и се надевам дека со ова докажуваме дека во Гостивар и во понатака ќе се занимаваме со споменици на културата и во Гостивар и во околината. Саат кулата во Гостивар датира од 17-тиот век. Важи за символ на градот. Минатата година беше реставрирана. Во соработка со Министерството за култура, изминатиов период биле конзервирани девет фасади и две профани куќи, а се работело и на мендресето во рамките на муфтивството. За наредниот период се предвидува реконструкција на кровот на црквата Свети Димитрија.